И поздрав на всіх те, що Керченя. Добре, довте назад на канал от на... Благодуша. Новым литовым, я говорю, что-то. Благодуша, Луи, да, это искренне, я начитал. Саком портали за сына прикуча, хоча си слушни мета, да. Малце се хайпна, ваха. Ако е се во ред, после ова видео одиме натаму полека, поредовно, много пати съм го рекол, ова знам, знаеш колко голем лаж го изпаднав. Знаеш колко пати съм го рекол, али еби да ти, аз не съм крив, ти си крива. Ти не чеш да ми помогнеш за видеята за снимане, да, така е, това не се сме. Бегам, ако ти паси крива, ако бегам. Нема връзка. Ќе гледаме малку по различни контенти на канала ФСА Финтата, шо во тоа што ја не сум преку цел ден дома, тоест до 4 работам, до 4 сум дома за викенди, сум дома, но сега пак нема да бидам, пошто нели знаете го скрати е карантинот, не знам како да кажам. Сваќете што сакам да ви кажам, џабе брдлам, џабе зборувам, џабе јадам гумна и лања, да. Денеска што правиме во ово видео, читаме некои хит коментари од моите последни неколку последни видеа што ги имам и неколку песни од кои повеќе да се песни, да. Така да читаме некои хейт коментари кои до сега не сме ги прочитале, одбрав неколку, тоест одбрав 12, брутални, колку што можеше да бидат побрутални, така да се надевам дека ова ќе ве задоволи. Да, да видите како ме ростате, како ме хейтате и слично, знам дека тоа ве задоволува, ама ме задоволуваат и моите коментари што ви ги враќам јас, моите враќања код вас, кај што јас вас ве решавам, ве праќам по БУК, па чичови ездем. Ама дебувам овој некој мој врста на да вака брст, кизнишо како не, колку чавки да лета. Ако. Одиме вака. Некој си Манчевски ТВ со некој си таму точки со зафирки, вика: "Иначе брат, џабе снимаш, немаш успех, не го копирај бака." Ова колку што знаме на мојата песна Вандал. Каде ти на Вандал заклучи дека јас го копирам бак? Која бака ја копирам? Баба ми Корица, која бака ја копирам? Кажи ми. Или баба ти Стојна, не знам секако ти се вика баба ти. Да, ми се слуша за личтата там. Одивате ги брзо. Одивате ги страмота на камера. Одивате ги коти вела. Оди коти вела. Бе брзо коти вела. Како бе пиле, јас немам успех. Како бе пиле, јас немам успех. Како можеш тоа за мене ти да го речиш? Зошто ми ги гледаш видеата ако немам успех, бе? Куре. Одивате. Не те бива. Значи... Футбол, некој ми напишал, не те бива. А знам зашо ми го напишал коментаров, јас долго време играв футбол, веќе се откажав, не можам да трчам, се здобив со некои повреди, така да поради тоа гарант ми напишал овој футбол. Јас знам дека моментално за футбол, мислам, не е точно дека не ме бива за футбол, поради тоа што ме имаш видено дали ме бива за футбол. Ако земам да ти жонглира, да ти редам овдеки, во едно, во две, во три, во четири има... Дали да направам, значи не можем високо да липнем со гласов, ама битно е јако. Битно ме бива, тоа сакам да ти кажем. Некој мудрил 2 лайка, а јас мудрил срце. Срам да ви е на тие 2 лайка, бе, срам да ви е. Ватам со тоа топката ќе ви кажем, бо нема врска, одиме далје. Е сега, ова е малку на српски пишено, интересно е, ама ова име во јас не можам да опрочитам, тоа е јакото. Дхваган ИЗКЦ, ова е братно на Жан-Клод Ван Дам. Значи, Дхваган ИХЦ, шош, нешто... Шо преживаш. Вака вика, зуби ко распоред часова. А ти кажам право, јас ќе дајав некој друго име за забиби моја, има логика, е се свакако направи. Глед се. Прв час, втор час, трет час, овие се мали паузи измеѓу, и се оде ке ја на третиот час, оде голема пауза, 15 минути, колко е голема. Шо се смеш мрз за забите ми се драпаш? Туѓу бре, но да мислим... За забите мој се драпа. Битно многу ме тара да носам протези, многу ме тара и ласерски да ми ги сближат забите, ама јас ги сакам како што ми се, како црковна порта, како театарски столчиња. Абе не преживај кој ти вела и не драпај ми се за забите, ти се свето нешто. Јас се расплачу од драпање. Бода сачувај да сабрани веги Христос се воскресни. Е, сега овде ќе ви прочитам кој ме се ниша камерата. Ќе ви прочитам шо ми пишал тој и иначе да, зелам ми е гангтеска. Шо ми пишал тој, шо му пишал некој друг. Глед се, ова е дабл хейт, види се колко ме ростат јако. Значи ова ме не ми спалнува логи, значи ова ме е ууу, како да ти кажам, како ти објаснам, значи да бам на мен ракија. А јас те не мора. Глупости снимаш, немаш друга работа. Како не имам друга работа, пиле, јас секој ден до 4 сум на работа, се со карантинова пред тоа бев до 10 на вечер на работа, ти знаеш што зборуваш. Ела да крениш колку мене, аз што кривам дену, да видиш дали не имам друга работа. Мрсулко еден. Уште си бришиш мрсулите со бабати гаштите, мене ќе ми кажува, јас сум немал друга работа, бе. Ти пикурец еден, бе. Ова е долу му вратил вака се. Навистина, луѓето умират, а ти пееш песни глуп еден. Ај тоа што сум глуп, добро, тоа добро што сум глуп. Ама сега ако умирале луѓе, јас не требало да пеам у ствари пес.
бесни, така? Пиле, јас со мојаво пење, јас ни терам да умира луѓето. Зошто јас да престанам да пем? Тие нека престанам да умира. Не решавај, така? Риба. I'm fish. I'm fish. Фишиште. Ей, ве застанувам тука во след видео. Моментално играм некои игри, играме на многу интересна фарма, Farm Together. Лайкнете ако сакате да ја снимаме и пишете во коментар и дали сакате да снимаме Rocket League и дали сакате да снимаме GTA 5 онлайн. Ама лайкнете брзо, значи ако сакате и пишете, ама сакам да видам во коментари кој колку сака, да. И ако предложите и друга игра, да. Вака вика, сатот, ова е на уствари на корона пароди песната од Джала брат 99, вака вика долар овој. Долар цел се добро. Вика, сатот да не требаше да оставиш на левата рака случајно. А јас сум му пишал, ај види пак да не е на лева, да не е со предна снимано случајно. Уствари е со истава камера снимано и се вака, вие мислите дека е на десна, но уствари ова ми е лева. Пошто е со предна камера снимано, ако се свртам вака, часовникот, мислам, сатов ми е на лева. Даде? Тоа сакам да ти кажам. Ова е многу јак креативен коментар. Ова ме погоди в срце, ми иди глава, не мочу да бапнам. Сам ми мочу да бапнам, а место сум будал, не сум шуплив да ме боли да се бапнам глата, видиш се. Памет има во мене. Ику! Колко? -200. Како мури минус 200? Мерси дюбре, туй дюбре. Но не врска. Дебил! Празно место, две точки. И некој му става, му пишал долу вака се, ой, Јуле Рулес. И ќе гледам, стварно има некоја слика од постара женка, мислам женичка, жениште, што му пишала вака, много паметно му пишала жениште. Ти што не снимиш нешто па да видиме што маш си или толку си дебил што не можеш ни тоа. Реши бабо. И се јако е што овој пак Данијел Бошковски се викал иначе и пишал долу кјути бабо. Ова се многу болеше. Е вака, ова е жива вистина, се си признавам, ова е еден момент што вика вака. Има два лайка го поддржали вака. Едноставно не си за јутуб и тоа е силска затучена фаца со промаја заби и дебилска глума и со голем букви. Ужас. Значи, луѓето немој ужас карантину, немој корона ужас. Ужас му се мојаве зави шо мават промајани из нив. Дебилска глума, глумата ми е повредува. Е се вика вака плюс за фацава, за студиото ми вели. Значи вака вика, селска затучена фаца. Значи глед се, ај ти кажи ми мене логика. Како, јас не можам да го негирам ова. Таа може е затучена, нисам, не знам како е. Како можам јас да не биде селска затучена фаца ако сум оцело, одвојѓани сум како, ого. Како да ти објаснам дека сум одвојѓани, значи таа мора да биде селска фаца. Не може да биде речна езерска фаца. Која цело ти текне. Се затучена, сите се затучени, мора да залепит некако, не ќе биде пропуштена. Да се веит на ветро. Е ти пикнам прс в уста. Марио Ангеловски. Реков за него на јутубер Марио Ангеловски ќе го рушев. Глуп си брат, 20 години и кусуру ги начука, ко дете се понашаш, кринч, компилейш, компатиш, Compilation, така ги смислам. Тим туку ме драпаше со одеки мислам, во си го речам. Ме драпа да не знам англиски да мисла. Compilation, направи го видео. Не го сватите за коментар. Добро, вака, значи, глуп си, ајде тоа што сум глуп. Си начукал 20 кусур години, значи една, немам многу кусур, само една. Ги начука, добро, ги начука. Ко дете се понашаш. Што ми фали, море? Што ми фали? Што сакаш? Да ми плаче жената, да ми плаче децата. Мислам, да ми плаче жената, да ми плаче децата. Браво. Риба. Подаве срце, ти биди ми жена, ќе се понашам природно. Природно си е, природно. Добра вода. Нема реклама. Мрси се рекламите. Ой, вака вика. М, ти да не си ова. Рушам, ману, вака и пукнам. Не знам зашто го отворив видеото, ама кога веќе го отворив тоа, барем и да коментирам. Дечко, ти не си за јутубер. Тоа е само моје мислење. Ако мислиш дека си интересен, може да продолжиш тоа си е твое право. Поздрав. Добро, ќе продолжам. Поздрав! Шо прешо ми цеш? Гледам кај што ти смеи се, не ме пропаѓаш егите. Сайбер тут, така си, сайбер, тај... Сайбер, бе, исто ти велам, сайбер тут, тут, така... Сайбер тут. Тут, така ти велам.
s izvinom. Glas nula, autotune 100%, ама текст инструментал прво, добро. Ај вака да тргнеме на страна, текст инструментал прво, признавам. Autotune 100%, па не беше 100%, глас нула. Ај се ти како ќе го слушаш тој глас, дали има autotune, ако е нула гласот попушти, мислам. Овде има нешто интересно што ќе ви појаснам. Пошто не можев да ги најдам другите делчиња од овој коментар, пошто имаше поите делчиња, ќе ви раскажам на кратко приказна. Овој некој си урбан сон, правил песни нешто, гледав дека се песните шит реално, сега да правиме, отворете, ќе видите. Вака пишал за песната моја. Другите ти се шит, а ова помфрит. Јас помфрит, брат, песната, браво. Јас му пишав долу, фала и ја се сакам нешто во тој стил, обично така на сите хит коментари пишувам јас. И му срцнав. По две минути го имаш избришено коментаро и ми пишал браво, благодуша, најубави ти се песните. И са јас, шо да мислам, како да мислам, не знам, мислам. Јас пак го сакам, да вака да така јас го сакам, пак, ама шо да мислам, не знам, уствари. И после тоа, ко вишол дека на тоа па не сум увратил дека позитивно, го избришал и пак го пишал ово истово со помфрито, ама се пошло го кажав, сите че мислал дека речем само на хит, ќе пошло сите хит коментар да пишува. Не речем на хит, не речем, убав пише, да видите. Пиши благодуша нешто, забери ти се ко лист на пролетна марулка. Мислам таа немало промајан изнезе, дите. Тоа беше тоа од ова видео, доколку ви се допадна ставите лайк, ставите субскрайб, коментирайте нешто позитивно, заследете ме на инстаграм, тях благодуша. Понудете ми шо да снимаме следно, сериали различни, пишете во коментар, пишете да сакате нешто од гейминг, некои игри да снимаме, како што реков, Farm Together, GTA 5 може да снимаме, Rocket League може да снимаме, шо реков друго, Minecraft може да снимаме, ако сакате, пишете во коментар и да, ние се гледаме во следно видео многу скоро, луѓе. Ве сакам, peace out. Јеби го, кого? Тебе.